Денес се наоѓаме на градскиот плоштад Слобода, каде се спроведува акцијата Здравје за сите. Ова акција е во склоп на првиот конгрес на студенти по општа медицина при Факултетот за медицински науки на нашиот универзитет. Конгресот започнува утре, односно на 9 мај, и ќе трае до четврток, односно 10 мај. На конгресот се пријавени околу 300 пасивни учесници и преку 150 активни учесници со орални постер презентации. Исто така ќе има и пленарни предавачи од земјава и одстранство, и ова акција е со цел да го промовираме конгресот, односно како предвесник на конгресот, ја спроведуваме со цел граѓаните да имаат можност бесплатно да го проверат своето здравје. Акцијата започна во понеделник, односно вчера, истата се одбиваше во средните училишта, поточно во гимназијата Славчо Стојменски и средното училиште Колен Ехтенин, истата продолжува денеска и во наредните два дена. Се одвива на фреквентни места во градот, поточно имаме два пункта на плоштадот Слобода, еден пункт кај општината, имаме пунктови поставено кај супермаркет Туш, градскиот пазар, насел Басењак, кај трговскиот центар и кај трговскиот центар, како и кај намат. Ова акција е спроведена од страна 21 тим студенти по општа медицина, воедно и млади лекари. Бидејќи вашето здравје е ваш избор, ова е прекрасна можност да го проверите, и ова акција вклучува бесплатно мерење на крвниот притисок како и шекер во крвта. Во првиот час на сите пунктови се проверени околу 500 граѓани и се надеваме дека ќе имаме уште многу.